Започнаа градежните активности со кои руинираниот трговски центар во Штип ќе добие нов модерен лик. За постоечкиот објект трговски центар, постапката за одобрение за градба одеше во две фази, со тоа што со имотен лист на приватизирано земјиште собственост се појавија 75% од собствениците на постоечкиот објект трговски центар, со тоа што се издаде фазна градба. Првата фаза е надградба на постоечката тераса што се гледа на кај реката Отиња, а втората фаза е фазната градба во холот на трговскиот центар. Имаме ги сите документи приложени по постапката за дозвола за право на собственост и одржување на холот, кој што сега е, треба да признаеме сите дека е во лоша состојба и е со тезги, нехигиенски и неестетски. Во холот треба да биде конструкција телесна, согласно проектот, кој што е ревидиран од лиценцирани фирми, треба да биде лесна челична конструкција со стаклени елементи, ќе биде осветлено, ќе се користи осветлувањето од постоечката шет конструкција од кровот, ќе бидат пристапни само патеки, така да целиот тој воздушен простор ќе биде согласно проектната документација естетски среден. Вкупно нета површина на првиот кат 378 квадрата, а на приземјето 336 квадрата. Штипјани задоволни од почетокот на работите, вела дека конечно повеќе годишното ругло во центарот на градот ќе залечи на европска метропола. Да се среди на европски начин, не така да биде како што било до сега. А ја мислам дека ќе биде поубаво. Кој е средено поубаво, нормално. Реконструкцијата на трговскиот центар е на иницијатива на градоначалникот и дел од собствениците. На нивно барање општината ја изготви потребната документација за нацрт планот за овој дел од градот да добија убав изглед. Трговскиот центар е собственици се многу фирми, многу собственици, некои имаат поголем, некои имаат помал дел и многу беше тешко да се договорат меѓу себе што да се гради и како да се гради. Општината, бидејќи е засегната од овој проблем, имавме многу и пријави за нехигиената и за извор на зарази во тој дел. Градоначалникот се вклучи во целост за да биде како еден медијатор меѓу собствениците на трговскиот центар, за да може да воспостави еден контакт меѓу нив, да се договорат, за да може да се отпочне со реконструкција, реновирање и да се веќе избрише оваа црна дамка од градот. Поднесува два проекти, едните собственици за едниот дел, другите за другиот дел, односно централниот дел на трговскиот центар. И така, кај нас добија и две градежни одобренија во оделението за урбанизам. Проектите беа проследени дека се во склад со сите планерски и проектански норми. Понатаму се е во раците на самите инвеститори. За почеток, нов лик ќе добија делот од кај коритото на река Отиња, а потоа ќе продолжи да се работи во внатрешноста.